Од локалната самоуправа на Кочани информираат дека министерот без ресор во Владата на Република Македонија, Самка Ибраимовски, во текот на денот ја посетил општината, при што остварил средба со градоначалникот Николчо Илиев. Било разговарано за финансиските средства што можат да се наменат за решавање на проблемите на ромската заедница. Главно вниманието било насочено кон инфраструктурните прашања, како и за домувањето на ромските семејства. Градоначалникот Илиев истакнал дека општината е подготвена да соработува за реализација на сите проекти, потсетувајќи на потребите за асфалтирање улици во ромското маало и изградба на канализациски и водоводни краци. Исто така, било разговарано и за можноста за решавање на проблемот со населувањето на старата касарна, која со децении му тежи на Кочани. Според Илиев, општината покажала подготвеност да изработи проект, да најде локација и да подготви фундамент за монтажни бараки за домување на ромите. Министерот Ибраимовски пак ветил дека за решавање на ова прашање во текот на идната година ќе се обезбедуваат пари од донации. На работната средба, градоначалникот Илиев ја истакнал и потребата од менување на некои навики и однесувања во ромската заедница, кои ја отежнуваат реализацијата на инфраструктурните проекти во Кочани.